Градот го оставивме зад нас. Веќе сме на Попова шапка. Непрегледните бели пространства ги мамат сите, и оние што знаат да скијат, и оние што не знаат да им се придружат. Многу убаво скијаш, ми кажеш ли како се викаш? Јас се викам Кочо Тулевски. А колку години имаш? Јас имам 11 години. Колку време скијаш? Скијам 4 години. Каде си научил да скијаш? Па јас научив во оваа школа. Во оваа скијачка училиште? Да. И тешко ли е да се скија? Па не, ако има добри професори, ако имаш вода и така. Би можел ли јас да научам да скијам? Би можело, само треба да си има воља и да си има смисло за скијање. Значи не е ништо страшно? Не е ништо страшно. Ако се сака, се може да се научи. Наоѓаме во детското одморалиште на Попова шапка, каде што ги најдовме учениците на скијачкото училиште Диме Флејта на својата редовна настава. Тука е нивниот учител Раде Маркович. Ке ни кажете ли колкав е интересот за ова училиште? Па интересот за посетот на учител на скијачкото училиште Диме Флејта од Тетово е доста голем, како во градот, во нашиот град Тетово, така и во останатите градови од нашата република. Колку бргу може да се научи да се скија тука? Па, нашата школа по скијање во нашето училиште работи во три смени, поточно речено е трае 3 години, и во тие 3 години ја поминува комплетно југословенската школа по скијање, така да во првата година учениците работаат на основите од смучарската школа, во втората година основи на продолжителната школа по скијање, а во третата година работат на основи од надпреварувачка школа. И после завршување на третиот курс, учениците према своето покажано знаење, како и во сите други останати училишта, добиваат диплома за покажаниот успех през овие 3 години. А како го решавате проблемот со скијачката опрема со оние деца кои немаат своја собствена скијачка опрема? Па за оние ученици кои се упишани во нашата скијачка школа, а кои немаат опрема, училиштето располага со своја комплетна опрема, така да учениците со таа опрема можат да ја пратат наставата како и останатите ученици кои што доаѓаат со своја лична опрема. А што станува со децата кои не се членови на ова училиште? Па за оние ученици и сите други останати кои немаат можност или кои не успеале да се упишат во нашата скијачка школа, центарот Попова шапка располага со 30-тина учители по скијање кои што непрекидно преку целата сезона работаат. А исто така имаме и специјални групи, така наречени викенд програми, значи викенд скијање за 2 или 3 дена. Така да самиот центар Попова шапка мислим лично да не оскудева што се однесува за стручно водење на настава по скијање. Тука на вистина лесно може да се научи да се скија.
Учителите по скијање се готови да му посветат посебно внимание на секој почетник, да му помогнат да научи и да се отпушти. Мораме да признаеме дека е помалку страшно кога првпат ќе се застане на ски, но за една недела, како што рече нивниот учител, навистина може да се совлада овој спорт. Оние деца пак кои убаво скијаат стануваат членови на скијачкиот клуб на Попова Шапка и нив ги викаат циципани. Да знаете само какви ѓаволштини може да изведат тие со скиите. Страв да те фати. Но тие пак велат дека тоа не е страшно, штом ќе се совлада овој спорт. Кажеш ли ти што правиш тука во слободното време? Играм. Што играш? Со кукли, домино, не љути се човече, играм кога гледам телевизија. Значи убаво ти е тука? Да. А ти од каде доаѓаш? Из Загреба. И како ти се допаѓа овде? Добро, одлично. Дали најде овде многу другарчиња нови? Да, пуно добри. А во Загреб постои ли некој добро другарче? Исто. И што ќе му кажеш кога ќе се вратиш? Да. Да сум се ту скијал, научил скијати. И да сум се добро провел. Ќе дојдеш ли една година повторно? Да. А ти дали научи да скијаш? Да. Прв пат ли доаѓаш тука? Не, втор пат доаѓам. Добро ли скијаш? Така, средно скијам и добро и така. А би можело ли одозгора да се спуштиш, без да паднеш? Е, не знам тоа дали, ќе можам да го старам. Ќе пробаш после, важи? Сега да дзинеме и внатре. Секој имаше по некоја игра да се занимава. Тука и омилената книга. Слушнавме дека е направен и ски лифт за почетници кои не се членови на скијачкото училиште. За нив има специјална настава позната како викенд програма.
И тука има по еден учител кој ги објаснува тајните на скијањето. Навистина е најлесно да се научи да се скија тогаш кога некој ќе ти објасни и ќе те подучи. И овак ученц изгледа сака да научи да скија или пак на својот собственик да му попречи меткајки му се низ нозете. А сега да видиме што станува и на Осоговските планини. Во местото Пониква, кога е снимен прилогов, на зимување се наоѓаше втората смена зимувачи од основното училиште од Кочани. Во ова детско одморалиште вриеше како во кошница. Убавото сончево време и снежните терени и тука ги намамиле зимувалците да ги земат санките и скиите и да се спуштаат по стрмните терени. За оние кои не знаат да скијат, и тука се инструкторите по скијање, а за оние деца кои немаат зимска опрема, одморалиштето има обезбедено доволно скии, чевли и облека за скијање. А што може да работат оние што се уморни од снегот и скијањето? Во ова одморалиште работи библиотеката со читална, во која секој може да си најде по некоја убава книга за читање, има и кино сала и спортска сала. Значи секој може да си најде по нешто што ќе му овозможи што убаво да го помине зимскиот распуст.
Додека нашите другари ќе продолжат да се скијаат и лизгаат, да ви кажеме кој се учествуваше во реализацијата на емисијава. Уредник Генади Болиновски. Снимател Апостол Трпевски. Тонски снимател Гоци Илиевски. Осветлител Боро Лазарески. Монтажа Лиле Андоновска. Музичка илустрација Виолета Кујунџиска. Прилогот меѓу зимувачите на Осогово го подготви Киро Герасимов, дописник од Кочани. Емисијата подготви Камелија Чирич-Шојлевска.